Добро вечер. Вие, како и секогаш, сте на вистинската фреквенција ТВ21, на вторник, 21:30, нешто по 21:30. Емисијата Клик Плюс е на програмата. Заврши првиот круг од локалните избори. За некого резултатите се изненадување, за други пак не, зависно од која гледна точка се гледа. Меѓутоа, барем од она што го соопшти Државната изборна комисија како официјални резултати, 34 општини по првиот круг добија градоначалник. 22 општини припаднаа на ВМРО-ДПМН, 9 на СДСМ, 3 на ДУИ. Токму локалните избори се наша вечерашна тема, на која ќе дебатираме со гостите. Ќе почнам од десната моја страна, господинот Џабир Берава Цивил. Добро вечер, добро дојдовте. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН. Добро вечер, добро дојдовте. Благодарам за поканата. И господин Саша Клековски, аналитичар. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро најдов. Како и секогаш, ваши домакини во вторник, во Клик Плюс, јас Един Растодер и колегата Ерол Шакири. Благодарам, Един. Драги гледачи, добро вечер и од мене. Првиот круг на изборите заврши во една мирна атмосфера, без поголеми инциденти или некои сериозни инциденти. Единствени забелешки има граѓаните, како што известувавме од терен, за уредот за отпечатоци на прсти, кој на многу места и не функционираше добро. Да ни биде тоа и нашето прво прашање за вечерашните гости, значи генерално, како ја оценувате, како го оценувате изборниот процес, дали беше фер и демократски, и како подпрашање, ве молам да дадете коментар за уредот за отчитување на отисоците од прстите. Дали беше, односно, прашањето ми е, дали на вистина ни требаше 12 милиони евра да потрошиме на тој уред, а видовме дека не е толку ефективен. Да почнеме со вас, господин Димов. Благодарам за прашањето. Во првиот дел од прашањето, во главно може да се оценат изборите како спроведени во мирна и демократска атмосфера, иако извештаите кои што денеска ги публикуваше јавното обвинителство врска со пријавени нерегуларности ширум Република Македонија воопшто не се скромни, се обемни. Извештаите кои што ги гледавме од терен, посебно од неколку градови како Прилеп, како Кочани, тука ни Скопје, Куманово говорат за состојби во кои што навистина во одредени сегменти Министерството за внатрешни работи беше комплетно злоупотребено како институција некоја што ги регулираше да бидат мирни и фер изборите, доку ги заштитуваше од некои што се обидуваат да не бидат мирни и фер. Изборите на многу места локални функционери од општините и од централната власт беа ангажирани во директен притисок врз гласачите, но како и досега и сега може да констатираме дека тоа не само што не носи ефект за оној кој што го спроведе, туку создава и контраефект. Може би и затоа опозиционите партии малце помирно го прифатија тоа како предпоставена вредност во равенката и затоа немаше толку бурни реакции, иако опозицијските партии и нотираа значаен дел точно, поименично на состојби кои што ги видовме на различни места низ Македонија. Околу уредот за фингерпринт, јас не мислам дека е штетно што се воведе, како и секоја првпат работа која што ја применуваме, предизвика одредена забуна. Она што ме израдува на некој начин во смисла на функционалноста на изборниот процес е дека не е одговорноста во Државната изборна комисија околу неотчитувањето на дел од отисоците на граѓаните, посебно на оние кои што се повозрасни, туку станува збор за off-date, односно застареност на датабазите кои што ги имало Министерството за внатрешни работи, посебно кај повозрасните лица. Мислам дека за вториот круг и Државната изборна комисија, избирачките одбори ќе бидат спремни многу побрзо да оди и тоа, поради тоа што постоеше и можност, еве во мојот случај, мајка ми не можеше да биде препознаена на отпечатокот, но веднаш и дозволија тоа да биде со отисокот прсти, тоа траеше не повеќе од 15-20. И за помладите било, например, кај мене за отрет пат. Да. Во секој случај, не било само за повозрасни. Се крева нивото на некаква доверба во изборниот процес, дека нема да има можност за злоупотреби, за гласање во туѓо име, за гласање масовно или за полнење на избирачки кути. Свесни сме за забавениот процес, но видете, скоро и да нема европска држава,
во Соединените Американски држави веќе гласањето не се случува ни на ливчиња. Се случува на електронски уреди, налик на овие. Луѓето како на она таблет бираат за кого ќе гласаат, така да, да, треба да ги констатираме слабостите во првиот круг, треба да инсистираме Државната изборна комисија куку што може тоа да го подобри во вториот круг и да го прифатиме како развој на технологијата, движење во тој правец. Така да, благодарам на одговорот. Џабир, да се префрлиме на тебе, вие и Цивил, како и секој избори сте на терен, забележавте ли нешто посериозно, некој посериозен инцидент? Добро, ние како организација го негуваме принципот нулта толеранција за нерегуларности, за изборни нерегуларности. Се разбира колку што сте по-нетрпеливи кон нерегуларностите, толку треба да бидеме повнимателни во тоа кога ќе ги примиме извештаите од терен да поминат најмалку уште еден чекор на верификација. Потоа се прибираат и податоци, се бараат сведоштва од наблюдувачите. И можам да кажам дека од 17 категории во кои наблюдуваме изборни процеси, дека половината или повеќе од половината од тие категории, за жал, се појавија и новија избори. Се разбира дека малку е рано да се каже дека имаме комплетно готов извештај со сите верификувани податоци, дури некои од нив уште се внесуваат во системот наш. Но, сепак, мора да се каже дека во глобала гледано, тоа беше еден демократски процес, се согласувам со тебе. Секако дека беше еден процес во кој, еве, доказ за тоа е дека опозицијата освои навистина импозантна бројка од места. Се разбира дека ова што го одбележа денот, тоа се фингерпринт апаратите, ако може ќе вратам малку назад, председателот на Државна изборна комисија дури и предупреди на оваа ситуација. Рече дека дојдени се, меѓутоа многу доцна, дека не може да гарантира дека нивното функционирање ќе биде успешно. Па имаше луѓе што се откажуваа. Да. Јас само на тоа би додал дека да, доцна беше, не можеше, најверојатно не можеше Државната изборна комисија да гарантира успешност, меѓутоа мора да има некаква одговорност, мора да се поразговара во јавноста, во партиите, се разбира, во парламентот и во стручните служби, како да се надмине оваа ситуација, тешко дека тоа за вториот круг може да се санира, веројатно... Веројатно, да, на тренинг сега веќе имате ситуација во која избирачките одбори отворија, барем тие каде што бевме ние, отворија навреме. Да, во 7.00, навистина, и со години наназад нема ескивирање од таа обршка, навистина. Но им требаше време, кај некои по 40-50 до саат време, навистина, да го увежбаат тоа, и пак имаше проблеми, се разбира, и тоа го одбележа денот на некој начин, но истовремено тоа придонесе и кон повреда на правото на глас. Затоа што сметајте на тоа дека еден известен број луѓе, не можеме да утврдиме колкав, меѓутоа не е мал, се откажа од гласањето токму поради тоа. Тоа е една работа. Втора работа е што луѓето беа во редици, некаде и во гужви се створија и беа изложени на здравствени ризик поради COVID-19. И исто така некои од нив беа изложени на агитација. И тоа од сите страни. Агитација и кршење на изборниот молк имаше, да се согласиме со тоа. Не знам колку е тоа под контрола на централите на партиите, меѓутоа имаше. И сега, тоа е за нас повреда на правото на глас, кога вие, како држава, не има возможувате максимално право, максимални услови на гласачите да го остварат своето гласачко право, тога што е повреда на глас, на правото на глас. Имаше уште една работа, ако смеам да додадам многу накратко, избирачките одбори покажа една, за мене, изненадувачка неподготвеност за наблюдувањето. Имавме над 14 утврдени случаи на попречување на работата на наблюдувачите. Ако смеам да го искористам овој ценет форум, би сакал да апелирам до избирачките одбори да имаат предвид дека оној што ќе се појави со беџ на Државна изборна комисија е дел од тој систем, дел од тој процес, дека ние сме нивни сојузници. Во еден случај имаме дури грубо бркање од избирачко место, затоа што немал име на беџот на Државна изборна комисија. Ние ги добивме без имиња
пластифицирани. Тоа е државен документ, не можете вие да интервенирате во него. Таква работа се надеваме дека во вториот круг нема да ни се случи. И се разбира, имаше и црна кампања, имаше и... Нешто што, што би имало и предходно. Има и благодарам, Џавид Плековски, повелете истото прашање. Благодарам за времето. А ја би тргнал од тој дел за отисоците. 11 или 12 милиони евро е мала цена за да дојдеме до избори, изборни резултати кои сите партии ќе ги признаат. Значи, за мене главната придобивка на овие избори дека немаме оспорување на резултатите на изборите. Таа е цената. Јас би сакал да ние до вербата градиме на поевтин и поедноставен начин. Меѓутоа, ако нема друг начин, таа е цената. Надвор тоа што е веќе кажано и да не се повторам, ја би одвоил една моја забелешка за нееднаков терен за надпреварување. Настана од употреба на државни ресурси во на страна на власта, мислам дека големите партии го ограничија многу просторот на независните листи и на малите партии. Значи, системот на определување на медиумскиот простор е таков, да, ако сте од големите четири, ќе добиете, не знам, веќе, огромен дел од просторот и тој се намалува, што за мене е создавање голема бариера за влезе на нови чинители. Независната листа во Тетово, независните листи во Ново село, во било каде они... Пак некако се пробија, освоја... Се пробија, се благодарејќи на гласови. Благодарејќи на човек на човек агитација и на Фейсбук генерално. Меѓутоа, прашање е дали во моментот изборниот закон фаворизира една голема четворка. Тоа е така не од сега, тоа е така 20-тина години. Нели големата четворка е СДСМ, ВМРО, ДПМН, тогаш беа ПДП и ДПА, сега се ДУИ и Алијанса. И натаму е се потешко да добиете одреден простор. Да, значи има системи каде што е тоа така, во Америка е јасно кој го добива просторот, има и други држави, меѓутоа може би треба да се обезбеди малку повеќе простор, пошто не е само што овие големите добиат државно финансирање повеќе, туку и просторот беше тој, не можете ни со свои пари да закупите простор. Повеќе просто медиумите стрикно внимава да не дадат дополнителен просто надвор тоа што е одредено со... Па да, мора да се придржуваме до законската значи, регулатива, не смеја. Може би независната листа во Скопје можеше да направи фандрезинг и да обезбеди повеќе средства, ама джабе со тие средства не можеше да обезбеди повеќе просто. Не знам, може би е тоа премногу ригидно, бидејќи сите сакаме одредена промена, ама го затвараме кругот во кој ја затвараме рамката во која може да се случи промената. Мене од овие избори ме радуваат неколку работи, ама ќе кажам со следното прашање. Значи за мене најдобра работа е што сите страни ги легитимизира резултатите и ние немаме оспорување на резултатите, тоа е најважната работа од овие избори. А недостатоци има, меѓутоа недостатоците се после ова голема работа дека никој не ги оспорува резултатите. Драла, мислам дека се. Ние тоа го нарекохме озаконета дискриминација. Значи, треба да знаат и гледачите, се разбира, граѓанките и граѓаните, дека тоа е според закон, дека медиумите не смеат воопшто ни една секунда повеќе да одат, бидејќи ќе бидат прилично лошо казнети, мислам, високи се казнети. Може да дебатираме дали законот е добар, не? Или појасно да биде, се работи за... Да, во еден час, во еден програмски час или реален час, имате 4 минути за СДСМ и ДУИ, 4 минути за владеачката, 4 минути за опозицијата и во случајот се ВМРО, ДПМН и Алијанса за албанците, само една минута за останатите парламентарни партии и замислете 30 секунди за сите останати. Знаете, значи колку и да се тие останати мора да влезат во тие 30 секунди. Што да прават медиумите тоа?
Во тој контекст и се разбира и независно од тој контекст. Јас би сакал да нагласам дека и на овие избори, и на овие локални избори, да повториме, локални избори, вие имате партиските лидери на национално ниво, буквално сите, без исклучок, сите одеа на терен. Практично ги фрлаа до некаде во сенка своите кандидати на локално ниво. Да не зборуваме за тоа дека имаше и национални теми, поприлично многу се одеше, било да беше од страна на представниците на власта, било да беше од представниците на опозицијата, тие одеа во голем дел одеа со национални теми, иако се работи за локални избори, и се разбира во овој контекст, кога имате ситуација, кога партиите на власт, највисоките ешалони на тие партии, одат на терен, нели, на локални избори, тоа дополнително остава лоша слика во принцип. Тука треба да се остават локалните кандидати и кандидатки, за жал многу малку кандидатки, исто така родовиот дисбаланс е ужасен повторно, малку е за срамота, не малку, многу е за срамота, кога политичките партии не успеаја да најдат барем приближно родов баланс да направат, да не зборуваме за еден катастрофален дисбаланс што го имаме, колку имаше, 25 кандидатки има, од 300 и кусу. Од 307. Мислам, тоа е навистина лошо, лоша слика за нашата земја. Јас да додадам еден елемент, сега господин Дерала ме подсети, ние во еден сегмент имаме и ретрограден процес во спроведување на избори, а ви текнува во периодот кога нападот против претходната власт беше интензивен, се донесува закони со кои што во изборен период, не само во изборна кампања, туку од момент на распишување на избори, беше забрането министрите во владата да учествуваат во промоција на проекти, започнување на проекти, камен темелници, црвени ленти и така натака, и тоа беше едно од клучните барања, веројатно се сеќавате, господин генерал. Така, од тие барања, затоа и добро ми дојде вашето подсетување. И ние имавме неколку изборни процеси на назад во кои што, посебно на ваков карактер како локални избори, во кои што се почитуваше тоа. На овие избори не го видовме тоа, напротив, ние гледавме секој ден практично министри кои што на камен темелници, не знам, во Момин поток, не знам, во Тетово, се наредија сите министри со кандидатот од ДУИ, во Битола не остана министр што не отиде да даде поддршка на кандидатот на СДСМ таму, во Кичево, во Слома и као Демек се започна некој проект, пак од страна на министрите и така натака. И тука треба да се провериме, дали тоа ќе важи или не. Зборување на државата, злоупотребите на претходната власт исто така се прилично евидентни. 2013 година влезе во историја. На локалните избори. Но ако сме го надминале тоа, сме го научиле, сме го регулирале во закон. Но требаше да го надминеме. Сме го регулирале во закон и сега го прекршуваат во закон оние што го барале тогаш. Ние во тој аспект, секој изборен процес, јас не пледирам дека идеално... Ама сега одеа после 16 часот за викенд. Не пледирам, но би бил среќен дека секој следен изборен циклус да учиме нешто повеќе, да внесуваме нешто повеќе во градење на тој демократски. Значи ли тоа може би да се донесе законско решение да актуелен министер воопшто не може да врши партиски активности за време на избори? Да кажеме скроз да се ограничи. Ограничување за одредени министерства, би ставило ограничување и со рок на траење на колку може функција. Пример, министер за внатрешни работи е многу помоќна позиција во Македонија од претседател на држава. За жал, кога може да има за председател на држава ограничување на мандат, може треба да размислиме за неколку клучни министерства, па и за премиерската позиција да воведеме ограничување во смисла на колку години еден човек може да ја извршува таа функција. За жал, парламентот ни е екстремно слаб како институција, не ја врши својата контролна и надзорна функција во државата, за таа сметка владата е доминантна, владата ги диктира сите процеси во државата и има преголема скоро, но, тоа, не е само но сега, тоа е веќе друга тема. Не е само сега? Не е само сега, но тенденцијата е континуирано, значи тенденцијата е континуирано во таа линија. Секој следен мандат во смисла на ослабување на парламентот и зајакнување на владата е со поизразена диференцијација и тука не одделувам, не сакам да звучи ова партизирано дека оваа влада само го прави тоа, но ова е за степен погоре, а парламентот за степен подоле од претходниот мандат, Ако се вратите, најсилен парламент во Република Македонија било оној од 90 до 94.
Во принцип, би било, сега морам малку еден чекор назад да направиме, за тоа што би било ограничување на човековите права и слободи после работно време човек да прави тоа што сака. Меѓутоа, мора да постојат некои малку по-цврсти правила околу тоа кој, кога и колку и на кој начин може да учествува во кампања за локални избори, збориме. Значи, тоа е една ситуација која мора едноставно да седнеме во поширок форум, да ја разговараме и да се договориме како јавност, нели, и граѓанско општество, и медиуми на крајот на прештата, се разбира партиите и други институции, да видиме како тоа ќе го регулираме, затоа што не е во ред да имате буквално во сенка беа практично сите кандидатки и многу малкуте кандидатки, морам да го кажам, тоа е навистина боли, тоа е затоа што кога ќе седнете вие со странци, кога ќе им кажете дека имате 25 кандидатки од 307 кандидати, навистина е срамота, малку е, не малку, многу е лошо за нашата демократија. Како и да е, тоа мора да се регулира. Добро, затоа се имаме за прв пат да се оди жена за град Скопје, и така, со закони, но ке компензира. Да воспоставиме некои етички норми. Точно. Еден, Џабер више и спомна за националните големи теми на локални избори. Може да, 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 би сакал да се навратим на локалните, до нас, што е првично наша тема. Да, речи си скрос на почеток, би започнал од Клековски. Рековме дека заврши првиот круг, 34 општини, веќе таму е завршена трката, така да кажеме. 22 ВМРО, 9 СДСМ, 3 ДУИ. Дали може ова да се охарактеризира како изненадувачки резултат, воопшто за трката за вториот круг? Па верувам дека дел од резултатите се изненадување и мислам како 2017 се случи прекупување на локалните прашања од националните теми. Јас неколку дена дебатирам и вика, епа како луѓето не ги гледат кандидатите, па во основа луѓето сегде прво гледат дали државата се движи во исправна или во погрешна насока. Значи, ги гледат фундаменталните прашања. Ако погледнете политичката наука, значи, прашањата што одлучуваат се невработеност или вработеност, цени и плати, стандард на живење, безбедност за големите држави. Надворешна политика, ние немаме некоја надворешна политика, но имаме отворени прашања со соседите. Значи, луѓето во основа на тие основни прашања чувствуваат дали државата се движи во погрешна или исправна насока, и со основа на тоа се одлучуваат. Оно што се случи десетината дена пред изборите се една промена на наративот. Во анкети јас што ги следев, за прв пат Христијан Мицковски го помина по популарност Зоран Заев, или подобро кажано, за прв пат Зоран Заев се спушти под Христијан Мицковски, и тоа што Зоран Заев одеше на кампањата и доминираше во кампањата на многу градоначалници, не знам дали им помагаше или им одмагаше. На значи, она што Дерала го кажа. За локални... Не знам дали им помагаше или одмагаше. Да, за локални пошто, избори се ако вашиот авторитет оди надоле, заради низа случаи, а во последните неколку месеци мислам дека едно од клучните прашања што остави чувство на погрешна насока е пожарот во Тетово и загубата на 14 живота и отсутство на одговорност. И то не е прв пат. Ние имавме и предходно такво отсутство на одговорност, кога, например, потона бродот во Охрид и кога не одговараше ресорниот министр. Ние фактички имаме само еден министр што си дава одговорност, Антонио Пешев, за авионските несреќи. Да, за три авионски несреќи, имаше еден мал авион што падна. Зошто, што е пораката? Нема одговорност за ова, нема одговорност за тоа, нема за дипломатски, за ваков скандал, за наков, нема одговорност за никого, за ниједен член, зборам за врвните членови. Пораката е, луѓе, ние индивидуална одговорност немаме тука. Се движиме во погрешна насока, нема индивидуална одговорност. Единствен начин
Значи вие сепак мислите дека тоа ги одлучува? Е колективна одлучува казна. Сегде изводите. Не како работел градоначалникот. А не во својата општина, чувството за перцепција, чувството за перцепција во кој насока и во Британија локалните избори се предвесник дали ќе има промена во националното спожење, пошто луѓето генерално се определени. Значи 80% од луѓето се определени лево или десно во основа на базични уверувања и тие базични уверувања може да се разнишат само ако имат големо чувство дека нешто лошо се чувствува и погрешна насока оди. Мислам дека неколку настани последните месеци влијае за едно чувство на погрешна насока и мислам дека луѓето многу малку гледа на кандидатите, туку сметаа дека треба да испратат јасна порака дека сакат одговорност и надвор од изборите. Значи може ние да имаме ако добро разбирам од она што досега го кажавте, значи ли тоа дека практично гласачите граѓаните ја казниле, ги казниле кандидатите на СДСМ за локални, што се вели татковци, односно градоначалници, а не гласале за подобрата понуда што ја имале ВМРО, да кажеме, бидејќи ВМРО свој многу. Не, значи негде е јасно дека гласале за подобрата понуда, меѓутоа има изборни резултати што не може да се објаснат поинаку освен дека се случи бран на незадоволство, кој влијаеше не повеќе ВМРОвци да излезат на гласање, туку дел од подржувачите на власта да останат дома, пошто не подржуваат вакви политики. Се очекуваше Пилеп и Велес да победи ВМРО ДПМН, ама ја мислам дека ни ВМРО ДПМН не очекуваше онаков резултат во Битола и во Штип. Јас сум сигурен дека никој не очекуваше ка сами дека ќе биде не само ќе влезе во втор круг, туку ќе биде сериозен кандидат. Мислам дека граѓаните на Тетово, граѓаните на Македонија испратија јасна порака дека сака некој да одговара за тоа што се случува. Не да се ветува некоја иднина дека ќе има нешто понатаму, туку дека сега сакат се случува нешто лошо, дај да видиме кој е одговорен за за тоа што ако никој не одговара, тогаш одиме на избори и казнуваме на избори. Не верувам дека не биат кандидатите, пошто има кандидати што беа избрани. И кандидатите на ВМРО што се солидни направија подобри резултати, пошто нема сите исти резултати, па сега да велиме. Меѓутоа, видите, има едно казнување не само на СДСМ, туку и на ДУИ. Ја не памтам да во волку општиника што има доминантно етнички албанци, да има втор круг. Ние на минатите локални избори, ДУИ се прошетани с изборите, све се реши во има еден чуден момент овде кај ДУИ, бидејќи како ги гледаме поединешно резултатите, ќе видиме само Дехар и Укичево добил помалце гласови од минатиот. Сега во Желино имаме втор круг. Ја не памтам... Има втор круг, меѓутоа и тоа е интересно, како напомена Един, сегде кај што има втор круг, сепак и на вкупниот број на освоени гласови на советнички листи, ДУИ фактички си го освои и си го подобри резултат. Според анализите што ги правеле и тие, значи само во Кичево, Дехари имам помал бој гласови. Сите напреднали. И Теутариф има. Ја би сакал нешто... Не, ама јас колку што гледав, Алијанса, Алтернатива, БЕСА и ДПА има сличен број на гласови, ДУИ има број на гласови, ние не гледаме опозицијската. Кај нас е многу тешко да се каже, пошто поводни се во власта, кој е власт, кој е опозиција. Малко е компликувано, ама јас викам ДУИ е власт, овие другите се опозиција. Моето разбирање е така. Барем БЕСА, иако е дел од власта и ДПА, си настапија за, посебно на... Настапија во Тетово посебно. Да, и со листите, да. И со... Не, ама они освоја значителен број гласови. Видите, БЕСА е 27.000 гласови некаде, да. Се врати од мртвите. Се извинам се, ако сум мошта, ама за мене... Во наводници. Во наводници. Да, не, ама има едно враќање, едно сериозно враќање. Да, и така и самите го протолкуваат. Да се вратам, значи, секако се очекуваше по егал надпревар, условно да кажам. Имаше јасни назнаки дека ВМРО ДПМН ќе води во повеќе општини, ама верувам дека пред два месеци Петар Шелегов влезе со предност
во изборите, кој во случајот на Петро Шелегов мислам дека влијаеше и начинот на кој се водеше локалната кампања и дебатите на телевизија и како другите кандидати влијае на перцепциите. Меѓутоа, мислам дека во овие два месеци стана јасна желбата да се испрати една дополнителна порака независно од кандидати. Значи, ги има двата елементи, да не бидам погрешно. Илија, се извинувам, дали може едно подпрашање исто? Ќе почнеме со тебе. Долго време сте во ВМРО, ги знаете, мислам, процесите однатре, како се ги следите. Да. Истото што го спомна Клековски, значи, народот казнува и на локално ниво, локалните избори се губат поради некоја обшта перцепција за каква ни е ситуацијата моментално до државата. И сакав сега, да, само за интересен феномен да се надоврзвам. ВМРО ДПМН, например, стабилно гласачко тело, од сите избори, значи 300.000 секако ги има. СДСМ од другата страна знае да отиде до 450-480.000, знае да падне до 200.000. Значи, она Клековски што го зборува за казнувањето, горе-доле. Еве, очигледно да речеме сега, гласачите во прв круг, СДСМ е казне. Да, ВМРО е секогаш... Она, да, се движи 300.000... во рамки на една константа, заради тоа феномен... што идеолошката линија по која што е основана, односно создадена ВМРО ДПМН и постои, сепак има една доминантна улога во многу традиционални семејства низ Македонија, во многу семејства, македонски семејства, кои што историски си ја носат таа домашна приказна. Значи, има во мојот град, од кај што доаѓам, тоа е, знаеме кои семејства се ВМРОвски семејства и ја носат таа традиција, традиција со себе, не само во партиско-политичкиот контекст, туку и во идеолошкиот историски контекст на таа идеја, на таа организација. Тој аспект ВМРО да навистина е по-константна позиција. Иако мислам дека многу се надева и очекува, дури дел дека ВМРО ДПМН ќе оди во една тенденција на надолу и во една тенденција на изолирање, ВМРО ДПМН овој пат морам да констатирам дека покажа дека ги научила грешките од минатото во неколку сегменти. Прво, понудата која што имаш и од програмски и од кадровски аспект беше навистина едно освежување, кандидат, прилично добри кандидати, многу нови кандидати, многу солидни, едуцирани кандидати кои што добро настапуваа на овие избори. Програмскиот аспект беше далеку подобар од оној кој што го понуди СДСМ. Мислам дека СДСМ малце и арогантно влезе во овие избори од позиција на власт дека полесно ќе си помине, па не ги подготвија домашните работи кои што мораа да ги подготват, но и оној сегмент на однос со другите заедници, однос со коалиционите партнери, проширување на коалицијскиот капацитет, ВМРО ДПМН овој пат подобро го дури и од СДСМ го постави. ВМРО ДПМН е прошири коалицијата, СДСМ ја намали коалицијата. ВМРО ДПМН акцептираше и прифати независни кандидати, СДСМ отфрли неколку кандидати кои што станаа независни. ВМРО ги прифати факционерите назад, СДСМ ги исклучи факционерите. Иако Минко Јанчев, например, доживеа тешки критики и го исклучија партијата, по тоа го вратија, така? Не беше исклучен од партијата. Тоа беше сменето од патрицата. Изјави пред сериозни обвинувања на двете страни. Значи, Митко Јанчев за одредени политики имал различен став од раководството на ВМРО ДПМН, но ВМРО ДПМН одлучио го кандидира во Кавадарци и тој направи извореден резултат. Десетина илјади разлик. За разлика од ВМРО ДПМН, СДСМ го имаше Максим во таков лик, кој што на вистина и истиот по однос на короната и на прашањата со Бугарија имаше различен став од раководството на партијата, но СДСМ одлучи да го исклучи и да го тргне од процесите изборни, што создаде една дилема кај, зборам, кај луѓето кои што ги анализираат работите, каде всушност е тежината на демократскиот капацитет. И последната работа што во овој сегмент би сакал да искоментирам, јас сум навистина среќен од аспект дека ВМРО ДПМН успеа на овие избори да направи соработка со албански политички партии и со албанците во Република Македонија да ја прати таа порака, заради тоа што тоа е необходен сегмент во функционирање на едно општество, но и посебно кога станува збор за вакви локални избори. Ќе дојдеме и до таа тема посебно, точно. Ќе дојдеме и до таа тема. Ако сакате, може посебно. Само две кратки поенти би сакал во контекст на ова прашање што го постави Ерол. Да кажам дека без оглед на објективните и субјективните слабости со кои се соочува
власта во решавање на одредени национални прашања. Морам да кажам дека ова е најнесреќното време што може да постои за владење. Било кој да е на власт, мора да се согласиме дека едноставно имаше супер објективни околности во кои тешко беше да се владе и да се носат одлуки, да се води власт. Тука имаме од пандемија, завршувајќи со несреќни, трагични случаи, како што беше Тетовската болница. Проблемот со Бугарија, пандемија. Проблемот со Бугарија, блокадите од најразличен види. Ето така прфатија. Не, ама, джабе, извини. Може ли се омаце да... Да, извини. Две поенти за кратко. Значи, имаме таква ситуација во која може да се каже дека во кампањата многу вешто се искористија несреќните, трагичните случаи. Имаме ситуација во која, за жал, во кампањата влезе многу сериозно и пописот. Затоа што кампањата подолго време се води, да се разбереме, ние имаме случаи на водење очигледна кампања во изборен контекст од почетокот на годината дури. Тоа е јасно, на тоа се гледам. И не само опозицијата, се разбира сите. Имаме ситуација во која спасувањето на афганистанските цивили беше извонредно, на извонредно грд начин употребена, односно злоупотребена. Понатаму имавме црна кампања во поглед и на други проблеми, меѓу другото и Тетовската трагедија. Наместо да се влезе солидарно, да се види што може да се направи, требаше се најде за сходно да се злоупотреби таа кампања. Се разбира, во тоа многу, многу помогна и одлуката конечна на премиерот да не ја прифати оставката на министерот за здравство. Се разбира дека помогна. Втората поента е дека злоупотребите на националните, односно употребата на националните теми, како што се НАТО, приближувањето кон ЕУ и сето тоа не придонесе за подобрување на квалитетот на политичката култура и изборната култура во земјата, туку ги изрелативизира буквално сите теми. Дали доколку немавме вето од Бугарија би била поинаква сликата, ако говориме за едно обстапо? А доколку немавме вето од Бугарија, например, дали ќе беше сосема различна сликата? Што мислите? Да не беше ветото од Бугарија, ние ќе бевме во некоја друга фаза од преговорите во Европска Унија, за влез во Европска Унија, и веројатно ќе имаше многу поинаква и политичка и обштествена клима во земјата. Не би сакал да одам понатаму во предпоставки, заради тоа што на тој начин може да влијам, знаете од која позиција говорам, меѓутоа, сигурен сум дека ќе имаш и поинаква политичка и поинаква обштествена клима во земјата и верувам дека квалитетот на кампањите и на опозицијата, и на независните, и на представниците на власта ќе беше поинак. Да имавме така. Клековски, повелете се, јавите за коментар. Значи, едно е објективни ситуации, друго е како се справуваме со нив. Една неутрална тема. Објективна ситуација дека европските цени на струјата и на гасот одат нагоре. Тоа е објективно и тука ние немаме што да направиме. Ние не зависи од нас. 30% од струјата купуваме на пазар, на меѓународен пазар. Субјективно е дека ние се уште немаме јаглен купено, а грејна сезона е започната. Купувавме инвертори за луѓето да се грејат на струја. И субјективно беше... тоа што ги потрошивме езерата во среде лето. Како е да е, значи, ова е не е дека цела година растат цените на струјата и на гасот, не почна завчера да растат, значи не е настрана. Објективно е дека Бугарија стави вето, ама како премиерот Заев го управуваше, тоа, значи он дава оптимистички изјави утрината, Радев вечерта у Лјубљана го демонтира на става, просто уште по барање. Значи, има еден пристрас на српски, ќе го кажам, овако чемо, во власта кој кај сериозни граѓани веќе не поминува. Значи, не можеме да чекаме истрага за морална одговорност. Значи, се случува несреќи.
ама за несеки се дава моја одговорност, а истрага води кон кривична одговорност. Ние не бававме од министерот кривична одговорност, ние бававме моја одговорност. И можам да кажам, имаме на истражување на јавното мнение, веќе луѓето не бават одговорност од министерот, сега бават од владата. Пошто кога не се одговара на пониско ниво, проблемот се качува на поголемо, зошто Курц даде оставка после 3 дена, за да не стане проблемот поголем, пошто ако не дадеш оставка веднаш, проблемот ќе траеше и одговорноста ќе се колективизираше за целата негова партија, за целата влада во нашиот случај. Значи, има објективни, ги признаваме, ние сме мала земја и едно ветре да дувне ќе не разнишаме. Има како се справуваме со сето тој, има едно незадоволство како се справуваме со начинот на хендиране. Во таква ситуација, Заев реши да оди со стеснета коалиција на избор и да се искара со сите, а ВМО излезе од својата кожа и покаже една поголема ширина. Ја знам колку ВМО-овци плюкаа по Мицковски за Митко Јанчев, што сеја на Фейсбук. Секој може да си даде своје мислење. Тоа што и Димовски го каже, истата ситуација, да речеме, во Куманово, тога имаше спротивставени ситуација. Значи, опазите, во Кавадец е плюс 10.000 разлика за ВМРО, во Куманово е минус 15.000 разлика за СДСМ. Па истото би било, која би имале еден кандидат, да го поддржаваме. Тоа се 25.000 гласа. Тоа говори за промени во системот на одлучување, односно во системот на сваќање на политиката во двете политички партии. Значи, од една страна имате концентрација на во неколку луѓе, ние еклатантно го гледаме тоа дека состојбата со Куманово е личен однос помеѓу министерот за внатрешни работи и досегашниот градоначалник во Куманово. И сега одлуката, личниот однос на нив двајца влијаело за политичкиот процес да дојде до овде. Од друга страна, да знаеме дека имало конфликтен личен однос и помеѓу Мицковски и Јанчев, но таму успеало политички да се процени и да се постапи. Ма така се укрупнува гласачкиот капитал. Би сакал да искоментирам овој делов со несретното владење кој што го спомна господинот Дерала, прв пат вечерва, може би и порано требаше да не се согласиме за одредена тема. Видете, секогаш имало предизвици. Република Македонија е многу комплексна држава за да се менаджира, да се управува, да се раководи. Сиромашна економија, ниско ниво на образованост, многу контекст на регион во кој што не е приличен, не е пријатен. Не живееме меѓу Шведска и Норвешка, економски никогаш не била исклучително позитивна ситуацијата, но начинот на кој што се управувало, ние сме имали светска економска криза, светска хипотекарна криза, имавме периоди на инфлаторни спирали, периоди на дефлаторни спирали, но се менаджирале тие процеси многу поуспешно. Јас ќе го искористам оваа аналогија што е спомна господинот Клековски во делот на инфлацијата. Значи, власта настапува од позиција дека нема инфлација и дека нема пораст на цени, а луѓето секој ден тоа го гледаат во маркетите. Одите да купите зејтин, одите да купите брашно, млеко, леб, чоколадо, што сакате, буквално патлиџан, патраска, макарони, леб, што сакате да купите, бурек. Бурекот во мојот град 50 денари се продаваше, сега се продаваше 60 денари. Знам јас едно место каде што иста цена тама. Значи, последни си. Власта тука не покаже капацитет да ги акцептира реалностите, што создава еден впечаток на алиенација, на одвојување од реалност. Од реалност. И во исто време, да, ма пандан на зголемување на цените на потрошувачката кошничка, да наречеме, сепак и зголемување на минимална плата, така? Ама тогаш не е зголемено. Ама тогаш имате... Не мислам, така се држи балансот, фактично. Економистите тогаш прават споредба во делот на она што можете да купите за вашата плата пред две години. Да. И сега, колку литра гориво можете да купите пред две години, колку литра гориво можете да купите сега, колку брашно можете да купите за истата плата, колку сега, колку леп можете да купите за истата плата, колку можете да купите сега. Вредноста на... Значи, може има статистичко зголемување на просечната плата, се согласуваме, но вредноста на тие средства кои што ги добиваат граѓаните е намалена. И тука е тоа што... Сите овие работи влијаеле на... Па јас мислам дека... Да. Јас мислам дека националните теми влијаеа на овие локални избори и од аспект на менаджирање на проблемот со Бугарија, не менаджирање.
создаден е проблемот во рамки на овој мандат на владата, заради тоа што основата, формално правно основата која што ја користи Бугарија за ваков однос кон Македонија е договорот кој што беше подпишан на 1. август 2017 година помеѓу Борисов и Заев. Апсолутно, начинот на кој што се менаджира, не знам колку сите овде како го чувствувате, но за македонскиот народ е покритичен и попроблематичен и поемотивен дури од начинот на кој што оваа влада го решаваше проблемот со Грција. Економските состојби во државата, апсолутниот застој на капиталните инвестиции кои што се гледа статистички и во државниот буџет и во буџетите на единиците на локална самоуправа, ние имаме драстичен пат на средствата кои што државата ги користи за изградба на патишта, училишта, школи, градинки. Колку и да вие видите дека некаде нешто се отворило како градинка или како средствата кои што сега се трошат на национално ниво за изградба на било какви објекти се за повеќе од дупло намалени од пред 4 години. А буџетот е зголемен. Си дава рамка на перцепција на граѓаните. У принцип, според мене, да го завршам овој контекст, според мене, локалните избори покрај тоа што избра градоначалници, ќе ги изберат за две недели, упатија јасна порака дека нешто сериозно мора да се смени во националната политика. Јас би сакал да ја подсетам ценетата публика, дека ние сме свесни дека се работи за партиски калкулации пред вториот круг на локалните избори. Да, отидовме многу време сме во атарот на националните теми. Се разбира дека може да разговараме за ова уште многу долго време и тек тогаш нема да се согласуваме со господинот Димовски. Ја во секој случај би сакал да споменам дека јасни се разликите меѓу тоа како се употребува и како се злоупотребува националните теми. Значи, темите на национално ниво. Како се употребува и како се злоупотребува. Како течеше кампања, која беше од една страна, би рекол, премногу оптимистичка, премногу насмејана, а не за смејање работава, премногу ајде ќе биде уште подобро, а сепак такви оптимизам е претеран. Но од друга страна имавме црна кампања која истите тие национални теми ги злоупотреби. Да не зборуваме за искреноста, неискреноста, разликите и сето тоа. И токму таму гласачот, македонскиот гласач, македонските граѓанки и граѓани кои излегоа на 17 октомври, ја направија разликата и упатија пораки. Тоа, впрочем, и го кажа на крајот на краиштата се согласија сите политички партии околу тоа. Дека ги примија пораките со тоа што сега останува, нели, уште малку време и во вториот круг да го направат и решавачкиот удар под наводници токму гласачите, а не политичките партии. Јас заради тоа би апелирал, еве, и во некоја наредна фаза од развојот на демократијата да се редефинираат некои закони кои меѓу другото ги засегнуваат и медиумите, за да може на граѓанките и граѓаните да им се даде уште повеќе простор и материјал за да направат информиран избор кога застануваат пред пултот за гласање. Ерол, да ако ме сваќате што сега. Да поминеме на вториот дел од емисијата или насловот што го носи, би побрал од режија која е подготвен материјалот кој што го снимивме ние денеска, па откако ќе го еметуваме, ќе го и прокоментираме, тоа практично ќе значи и вовет во она што следува на 31 октомври. Режија? Аритет до ње Марвеќе ме Зотрин Тараварич, прнје прокрајетен Дарсијал Китетен Етопис. Ими баш кој ме кретаден е гостивадет, патрим ње таки мич сор, биседувам пар на предјеси и пар резултатите с дедеве, чешти ене коалициони имеве и вендоси на органите партиз, неке ми патру комуники имеле пара с дедеве, але кшто ќе нук дуа ќе ме тепар та ирн на детајет, ќе та сај ќе мун та криот си шпекулат. Чо се криот ње коалицион тетов? А до ангелет беса на ќевери? Јо тааш, мостај пришни кафе не мирме, кретаве не гостивари ќе пат. Зотри Таравари, е ши ни ум мун син ќе такет ње коалицион тен дрсир? Расиш калјој гостивар, утакум пим кафе ангру кани дрек кац.
Ете така, двајца големи политички би рекол противници случајно се среќаваат во гостивар, пијат кафе, што не е чудно во некое можеби друго време од годината, ама во време на помеѓу двата изборни круга на локалните избори, кога веќе се прават оние калкулации кои на кого ќе му ја даде поддршката, посебно во општини каде што трката е тесна, за нас изгледа малку чудно. Не знам вие како би коментирале ова. Ходжа вели не разговарале ништо, меѓутоа и двајца да се, како што вели, партиските органи одлучуваат за коалиции, меѓутоа и двајцата се партиски органи, секретари на партиите и Ходжа и Таравари. Комплименти прво за прилогот и за откритието. Се разбира, новинарките и новинарите се тие кои имаат право да влезат во најблиската околина на политичарите, особено овакво тензично, нели високо, да електризирано. Комодитетот на политичарките и политичарите мора секојаш да биде нарушен, се разбира. И во таа смисла, јас мислам дека без оглед на тоа што и колку се договориле, колку длабоко ќе одат во коалицијата која не ја призна, се договориле според дневниот ток. Нели, ова малку и на шега, но се разбира дека, би сакал да кажам, дека од нашето искуство како набљудувачи, знаеме дека буквално секој чекор во изборен период, во изборна кампања, меѓу два круга кој е за локални избори, буквално секој чекор, секоја насмевка, секое движење на телото може да значи нешто и некаква покана или некакво одбивање. И во таа смисла, политичката култура која може да ја излечеме од оваа анекдота, без оглед на тоа што не признаваат дека направиле некаков дил или договор, мислам дека тоа е знак за одскокнување, нели, за повисока политичка култура. Зошто до вчерашните најлути непријатели, да речеме непријатели под наводници, нели опоненти, да не земат, да не седнат на маса и да не си ја пружат раката за да можат да разговараат за некое заедничко добро. Било да е тоа за локална средина, локални избори или пак за национална помирувачка постапка, за да може да се одвои државата во кон подобар квалитет на живење на граѓанките и граѓаните. Тоа е барем мојот коментар. Димовски, кога ќе подржи ВМРО да помене во Тетово? Каде се ќе поддржите? Денеска партијата имаше преку председателот на партијата изјава во делот на општините каде што има кандидати кои што се кандидати на партии кои што се дел од коалицијата за обнова на Македонија, значи на базична стартна коалиција на ВМРО-ДПМНЕ и јавно му каде што има кандидати предложени од коалицијата на Алијансата на албанците и Алтернатива. Тука нема дилема, во тие општини ВМРО-ДПМНЕ ќе поддржи кандидатите на нашите коалициони партнери од нашата коалиција, плюс кандидатите кај што има Алијансата и Алтернативата. Чичаир, Гостивар, Дебар, Струга во делот на албанскиот сегмент, Карпош во делот на македонскиот сегмент, една од нашите коалициони партнери од Турската заедница, од Центар Жупа и така натака и така натака. Има неколку општини во кои што има независни кандидати или спроти друг, или независен кандидат спроти СДСМ, или независен кандидат спроти ДУИ, или ДУИ спроти БЕСА, или така. За тоа нема се уште одлука во партијата. Веројатно следните денови ќе се анализираат тие состојби и партијата ќе си донесе став. Улогата на ВМРО-ДПМНЕ во Тетово може да биде одлучувачка, така беше и во 2013 година, ако се сеќавате. 2017 е сосема различна година. Немавте така, ли во првиот круг? Немавте кандидат? Немавме ние кандидат. Во првиот круг нашето членство доби... Каде замина? Да, даде поддршка за кандидатот на Алијансата за албанците, но за жал тој не влезе во вториот круг. Еве на едно. Е, сега се согласувате ли, бидејќи од ова истото студио, Елми Азири од Алијанса за албанците рече дека во Тетово поддршката ќе ја дадеме за БЕСА. Имаше отпосле и реакција од Алтернатива. Со оглед на тоа дека ВМРО-ДПМНЕ даде поддршка во првиот круг за кандидатот на Алијанса, а Елми Азири од Алијанса спомна можна поддршка за БЕСА, се согласувате ли ВМРО-ДПМНЕ на БЕСА да даде? Јас бев препрецизен. Значи за нас е јасна позицијата во смисла на поддршка на сите кандидати на Алијансата, Алтернативата и коалицијата за обнова за Македонија. За другите општини, сакате Куманово, сакате Тетово, Дебарца и така натака, каде што ние или немавме кандидат или не влеговме во вториот круг, се уште нема одлука во ВМРО-ДПМНЕ. Клековски,
Интересна трка во вториот круг во Тетово, особено тешка одлука би можеле да кажеме за СДСМ, бидејќи како што знаеме уште пред првиот круг така и беа договорени тие предизборни коалиции. Во првиот ќе се тркаме, во вториот на кој му треба ќе му дадеме подршка. Ама овде имаме двајца младини. Јас би сакал тоа на кој да му дадеме да биде малку на попринципиална основа, да биде на некој вредносен сет, на некој идеолошки сет и ние за жал... Точно, само може да кажеме на, дали ќе ги повикаат граѓаните, односно за кого ќе ги повикаат да гласат, да, дали граѓаните ќе гласат на свој кандидат. Сепак не сме во Шведска, доку сме во Македонија и знаеме како работи да се... Да, ама моја малку структура да се обидуваме да воспоставиме. За жал, 2006 ние влеговме во еден природен пад на коалицијање. СДСМ со ДУИ, ВМО ДПМН со ДПА. Мислам дека беа и идеолошки, и полични карактери, компатибилни, и после тоа ДУИ се наметна како единствен можен партнер на сите влади, што не е здраво. Здраво е да има лева, десна опција, најмалку, нели, дај Боже, да има и центар опција, таа да биде сеопфатна, да нуди кандидати на најголем можен број општини, а не само по етничка припадност, и поддршката да биде на таа основа. Нормално, кога имате следната можност е да понудите поддршка на слични близки до вас, и така понатаму, и така понатаму. Мислам дека давање гласови туку така не е едноставно, иако ние во историјата имаме коалиции на општинско ниво кои биле спротивни од коалициите на национално ниво. Не се. Оно што мислам дека политичките партии кои се повикуваат на доминантно етнички албански гласови се исправени пред најголемата дилема во 20 години. Се пред историска можност да го победа ДУИ. Можност, не викам дека сигурно ќе победат. Единствен начин е здружена опозиција на ДУИ. Значи да ги надминат Алтернатива, БЕСА, Алијанса, па ДУИ и ДПА. Да ги надминат сујетите и да најдат начин како да победат во што повеќе општини и градови во Македонија. За мене првото прашање не дали ВМРО ќе ги подржи овие или оние, да, важни се и на ВМРО гласачите, за мене е важно дека не ДУИ партиите мора да разбира дека ако не одат сите заедно, дека многу тешко ќе направат значаен успех против... Ама две од тие не ДУИ партии се моментално коалициони партнери во власта. Како тоа би осликало? Сега ќе се вратам на прашањето за Тетово. Ама тие не ДУИ партии има опозициона кампања? ДПА во Тетово? Има, точно, пошто сами настанија. Меѓутоа, говориме, ако има некој договор помеѓу, ајде за Тетово, поддржете ме вие, а јас секаде на друго место. Ама и ДУИ БЕСА има договор со СДС. И едната и другата. Не, ќе влијат секако договорите. Значи, јас само би им порашал на Алтернатива, на БЕСА, ја знам дека има лични ситуации таму, ако Мицковски и Јанчев... И еднаш, беа порано една партија. За поголема цел ги надмина личните разлики, дека единствен начин да бидат сериозни политички фактори во Македонија е да ги надминат личните разлики. СДСМ и ВМРО ДПМН се второстепени во ова ситуација. Значи, они прво мора меѓу себе да се договорат како ќе настапат. Во случајот на Тетово, Тетово доведе несакајки во една ситуација која може да ескалира во национална криза, да влие на националната коалиција, заради тоа што имаме два коалициони партнери на СДСМ кои се борат за власта, кај што едниот коалициски партнер е прашање на обстанок и на лидерот и на партијата. Јас му се восхитувам на Касами што се одлучи да се кандидира, пошто он стави на коцка се. Ако ги изгуби изборите во Тетово, мислам дека ќе биде крај на политичката кариера на Касами. Јас сепак не би го подценувал, не би ја подценувал улогата на ВМРО ДПМН во тие два града, заради тоа што доминантно македонскиот елемент во тие градови е поврзан, било директно, било индиректно. Затоа не спрашавме. И историски, 2013 година и во Гостивар и во Тетово изборите, кога беше поизадначена битката, нели Руфи Османи со Невзат Бејта и Теута Арифи, мислам дека тогаш со Сади Беджети, изборите тогаш ги решија
ги реши поддршката. Ама сега збориме за максимално окупнување. Значи збориме за БЕСА плюс Алијанса плюс ВМРО ДПМН е веројатно победничка комбинација во нас против ДУИСА да сама, така. Нас против ДУИСА да сама. Како што и во чај алтернатива плюс сериозна бројка околу 4000 во Тетово, така да и тие гласови се. Кандидатот на сади бюджет бивши градоначалник. Што беше солиден град. Значи зависи што е целта. Секако Тетово ќе стави националната коалиција пред голем тест, затоа што Вогот што Тетово е круната, нели, за ДУИ и за БЕСА, а за БЕСА и прашање на политички обстанок. Може да се анализира се што и во делот на гласови, да, евидентна е разликата што ја спомнавте и вие во смисла на ДУИ визави другите политички партии. Но, од друга страна, за прв пат, толку општини со доминантно наши албанци сограѓани останаа отворени. Останаа на претходните локални избори, на претходните локални избори, на претходните локални избори. Полесно се решава албанските општини во првиот круг од колку македонските општини. Посломалите. Обратна ситуација и тоа клучните општини Сарај, односно Чаир, Тетово, Гостивар. Ете секогаш оделил во втор круг, ама Желино не одел. Сите се отворени како прашање и тоа со мали разлики, значи и Гостивар има предност, Таравари евентуално ако ја добие поддршката на БЕСА добива 1000-2000 гласа. Плюс, но не заостанува Бејта позади. И Тетово е така, Дебар е така, интересно, Струга е така и така натака. Тимовски, во тој контекст пред да одиме со Џабир, под прашање за ова што го спомнавте. Коалицијата, односно не е коалиција, сам ја нарековте предизборна соработка. Соработка. Да. Има некои аналитичари велат дека ова намалување на гласовите, зборам за советнички листи, сега не гледаме кои градови се во игра и колку градови се во игра, оно што спомнавте, од тој аспект точно, ДУИ порано ги зимаше 7-8-9 општини во прв круг, сега има само 3, во главните се оди во втор круг. Меѓутоа, гласовите на советничките листи, разликата е евидентна и Алијанса сега моментално, Алијанса Алтернатива имаат околу близу 60.000, што значи огромен број на гласачи за разлика од претходните избори се изгубени. Некои аналитичари велат дека тоа е цената на соработката со ВМРО ДПМН. Ваш коментар на ова. Не би се согласил. Видете, тоа може да го кажат аналитичари кои што сега почнаа да се занимаваат со анализи на избори, заради тоа што веројатно и Сашо подобро може да ја одговори на ова прашање од мене, заради тоа што ние секогаш имаме драстично намалување на гласовите на локални избори кои што одат за политичките партии во споредба со парламентарните избори. Тоа е евидентно и во делот на ВМРО ДПМН, посебно во делот на... Да надофрлиме, ова е со најмала излезеност во историјата, така ова се ти такви избори. Како локални избори, да, најмала излезеност. Имаше 20 години со пониска, сме ги забравили. Да, во тој контекст мислам дека не е таа логика, напротив, мислам дека и на Алијанси, и на Алтернатива, и на ВМРО ДПМН, оваа соработка им помогна да излезат од тесно националниот контекст. Пример, јас случајот со Струга, ќе ви кажам, кандидатот на Алијанса во Струга практично на сите места каде што доминантно живеат македонци води, за разлика од местата каде што доминантно живеат албанци, што ние го чувствуваме, без разлика што е за кандидатот од Алијансата, ние го чувствуваме како успех, заради тоа што нашата порака кај македонците кои што живеат во Струга да го поддржат кандидатот на Алијанса, на вистина била прифатена, била разбрана. И во тој контекст беше добро и за ВМРО ДПМН, и за Алијанса, и за Алтернатива да покажат дека имаат капацитет и сериозност не само да соработуваат на локално ниво, туку во евентуално, веќе и очекувано, преструктурирање на политичките сили и да бидат добри партнери во понатамошното владење на национално ниво. ДУИ е специфична партија. ВМРО ДПМН е била долги години во коалиција со нив, се познаваме меѓу себе, системот на функционирање на таа партија, клиентелизмот е најизразен во ДУИ, не велам дека не е во ВМРО или во СДСМ, но ДУИ не е баш типичен пример на партија. Не е долго во власт. Они се непрекинато во власт практично од 2002 година, со мал сегмент 2006-2008. И тој систем на функционалност на ДУИ е поизразен дури и од македонските партии. Тоа ќе го кажем и не за тоа ДУИ е во рамки на таква константа. Но, од друга страна, на сите истражувања на јавно мнение, затоа се повикав на Сашо предходно,
кај нашите сограѓани албанци е скоро еднакво, не исто, но скоро еднакво и незадоволството од владата по основните прашања дали државата оди во добра насока, дали економијата е добра, дали се менаджира корона кризата. Еднакво е незадоволството на нашите сограѓани албанци од оваа влада, скоро еднакво, како и кај македонците. Значи, веќе имаме балансирање на тие чувства, што дополнително е добро за етничките разлики помеѓу нас, да не влијаат на политичкото менаджирање со државата. Би морал да констатирам една работа, СДСМ во предходните 5-6 години успеа да го изолира ВМРО да помане надвор и да не му даде можност да покаже капацитет на соработка со помалите етнички заедници и со албанците како најголема заедница во Македонија. И тоа не го искористи позитивно за да внесе нова вредност во обштественото живење или да донесе нови економски резултати или да ги отвори перспективите кон ЕУ. Туку, на крај, сватевме дека го користи како менеджмент и систем како да задржи глас повеќе за да остане на власт или како да добие глас повеќе на локални избори во Скопје или во други места низ Македонија. Јас сум наистина многу среќен заради тоа што ВМРО-ДПМНЕ покажа мудрост да се справи со оваа тенденција на носење на ВМРО-ДПМНЕ кон десно, кон радикално десно, изолирање и оставање на граѓанскиот простор единствено за левите политички сили. Тоа не е здраво за општеството. Добро е што ВМРО-ДПМНЕ го покажа овој капацитет. Добро е Алијанса и Алтернатива што го покажа овој капацитет на соработка и ако може за нешто да кажеме дека имаме сигурна победа на овие избори како држава, тоа е дека успеавме меѓуетничките односи да не ни бидат доминантна тема, односно ги акцептираме сите и ги прифаќаме како прашања кои што треба да станат секој невија во Македонија и не треба да не оптеретуваат во дело дали плаќаме поголеми даноци, дали имаме подобра економија, дали имаме добро образование, дали имаме добро здравство. Тоа се многу побитни прашања дали за мене водење, и за господинот Џабер, и за вас, и господинот Сашо Клековски. Повели Џабер, и во насока вие сте... Изгледа, кон крајот од овој дел од излагањето ќе почнеме пак да се приближуваме со ставовите, господин Димовски. Да, се разбира, и се надевам дека тоа ќе биде што е можно поискрено, колко што е тоа можно во политиката се разбира. Извинете, јас сум од граѓанското општество, така што секогаш мала доза скепса имаме кон политичарите, што мислам дека е абсолютно здраво. Меѓутоа, може, навистина може да констатираме дека на овие избори, ја мислам, да, први, да, не сум чул етничка, националистичка реторика, тие коалициите направија едни со други да се пазат, да се држат. Тоа е победата на овие избори. Да, тоа е голем напредок. Мора да се каже, тоа се констатираше уште во првиот момент и така натаму. А да се вратиме кон Тетово, јас би сакал да ви споменам дека анализите, истражувањата и сето тоа многу често знаат да погодат, нели? Затоа и постојат, затоа постојат експерти и сето тоа, но имајте предвид дека во последниве деценија и пол и на глобално ниво и во нашите простори знаат граѓанките и граѓаните да изненадат многу често. Сега ако го погледнеме Тетово, тоа тука има две поенти. Едната работа е што Тетово е универзитетски град, има висока граѓанска култура, има многу силно развиен стар град е многу силно развиен граѓански сектор и така натаму. И тука мислам дека треба малку да внимаваме и на тоа дека граѓанките и граѓаните можеби ќе размислуваат и со своја глава и ќе одлучат што е за нив најдобро од двете понудени опции. Тоа е едната работа и втората работа, не заборавајте дека во еден момент можеби двете партии кои се конкуренти во вториот круг, може би тие ќе седнат и ќе разговараат, како што седна овие во гостиварскиот случај. Да, затоа имајте предвид тие две поенти, значи едната е граѓанките и граѓаните, кои може да одлучат самите, без оглед на партиските калкулации, повици и така натаму, и другата работа е нели тие конкурентите може да седнат и да кажат, ајде да се договорим. Во овој контекст, ако дозволите да додадам само еден елемент, значи изненадување може би за дел од општеството беше соработката помеѓу ВМРО-ДПМНЕ, Алијанса и Алтернатива, дури беше поради сите оние минати случаи. Владачките партии се обидува и во кампања, дури и во негативната таа црна кампања, вие што кажувате, во спотови го анализираа, тоа многу одговорите на премиерот Зоран Заев, на вице-премиерот Артан Груби беа насочени
нападјајќи ја таа коалиција и тврдејќи дека таа коалиција нема да донесе резултат, односно нема да има прелевање на гласовите, нема да има поддршка од ВМРО ДПМНЕ за кандидатите на Алијанса и нема да има поддршка од Алијанса и Алтернатива за кандидатите на ВМРО ДПМНЕ. Напротив, анализите кои што се направија во претходните два дена, се би го кажав случајот со Струга, за Гостивар не сакам да дополнително објаснувам, каде што навистина ВМРО ДПМНЕ има одлична соработка со досегашниот градоначалник Арбан Теравари, но за прв пат се случи и во Скопје значаен сегмент од граѓаните на Скопје кои што се од албанска етничка националност, по наша аналитика може би 7, 8, 10 илјади граѓани да гласаат за кандидатот кој што беше поддржан од ВМРО ДПМНЕ и да дадат поддршка во Бутел, каде што беше клучно гласањето на албанската заедница во општина Бутел, кој ќе биде градоначалник на таа општина. Таму се случи на огромна дискрепанца од 9.000 спрема 6.000, која што никој не очекувавме. Таа општина во Скопје беше општина кај што очекувавме дека најтесни ќе бидат трзаите, а таму се случи на разлика од 30%. Од тој аспект, во оваа изборна кампања, власта, за жал, беше таа што се обиде да ги злоупотреби меѓуетничките односи, за да наруши соработката помеѓу опозицијските македонски и албански политички партии. Мислам дека тоа беше неуспешно. Фала му на Господа што нема, што не е тоа ново. Мислам дека во не е ни ново, значи не е добро за. Ја мислам дека Лјупчо Георгиевски и Џафери беа одлични коалицијски видете, партнери. Кај делото коалицијски партнери, ја мислам дека сите се одлични. Не е само во смисла на поделба на ресурсите. Јас мислам дека кај Георгиевски, кај Џафери... Ако фајам историја, се вратиме на Тодор Александров и Хасан Приштина. Да, добро, не збориме за 1930-та. Идеолошкиот контекст на ВМРО не е далечен од албанското прашање на Балканот генерално, но, за жал, ете и ВМРО ДПМНЕ сноси одговорност, но и целокупните случувања во овие десетина години дозволија ВМРО ДПМНЕ да биде прилично алиенирана и одвоена од албанската заедница во Македонија. На овие избори ВМРО ДПМНЕ покажа дека и тоа ќе ги реакцира односите. Да ги научи лекции. Значи, собраа храброст сите, јас го слушнав Мицковски на митинг во Гостиве, гласно на микрофон, како повика на соработка за нагласање за Теравари. Резултатот во Битола не може на ни еден друг начин да се објасни. Победата на ВМРО во прв круг, освен со значително гласање на етнички албанци. Ја не можам да тврдам дали се тоа од дуј или бесам, меѓутоа има гласач од Скопје Север кај што дуј е доста позициониран, кој гласа мешана е, Бутел е мешана. За ВМРО ДПМН и за Данело. Чии гласови ќе го одлучат Скопје? Видите, јас се согласувам со Џабер дека... Значи, не одиме само на етничко, одиме и... Не, некојаш која се поедноставува кај нас, овој со овој ќе се договори, ќе донесе гласови. Гласовите не ги имаат во ниво новчаник, ниво торба. Некој некого треба да убеди на индивидуално ниво. Јас сум сведок меѓу помалите членови на фамилијата кои се аполитични, кои не чувствуваат потреба за гласање, треба да ги убедиме да излезат на гласање, а при тоа да не сугерираме за кого да се гласа, бидејќи имаме на другата страна една зголемена аполитичност меѓу младите луѓе. Значи, ја не верувам дека гласовите се носат, па сега ќе ги историме во кутија. Значи, прашање е кој фактори плюс минус ќе функционираат кај кандидатите. Праша вака генерално, значи не одам на етнички гласови. Прашањето ми беше еве да речеме коалицијата моментално на власт. Меѓу нив беше и ЛДП и Дом кои настапија заедно, освоја околу 9.000, Ана Петровска, нели, исто така околу 9.000. Каде мислите дека во вториот круг тенденцијата на тие гласови? Не е многу едноставно. Кој некога да убедува? Без да убедува, да, тенденцијата на тие гласови. Видите, значи, Дом и ЛДП се коалицијски фактори на СДСМ. Меѓутоа, Бениша Кири водеше на јасна анти Петр Шилегов кампања. Они прв се произнесе дека секој е добар освен Петр Шилегов. И Бени имаше поголем, подобар резултат во Скопје од ЛДП. А Бениша Кири е класичен пример на левичарскиот
културен круг во Скопје, значи не е бени десничар, левичар. Како ќе се одлучат тие, значи има јасно резултатот, кажува, пошто негде прочитав од Софија Куновска, веројатно, дека ово е најлош изборен резултат на СДСМ, после тој резултат на Радмила Шекеринска. Не се уште конечно пребројани сите, ама дека... Значи, ние, СДСМ има проблем со собственото гласачко тело, бидејќи дел од другите кандидати беа од левичарското гласачко тело, ама беа гласови на протест против. Одлуката на ВМРО ДПМН да подржи независен кандидат, Данела, е базирана на проширување на коалицијскиот капацитет за Данела да биде прифатлива за што повеќе гласачи надвор од оно што е гласачко тело на ВМРО ДПМН во случај Алијанса и Алтернатива. Мислам дека еден дел ќе укажуваат пораките на лидерите, секојаш човек со авторитет кој ќе упати порака помага, меѓутоа мислам дека во одредени сегменти на гласачкото тело пораките се толку измешани да луѓето ќе го следат својот инстинкт и своето уверување, а не нема да ги следат пораките. Така да сме во една доста измешана ситуација. Пред да одиме на Џабир, Повели Димовски, и само како подпрашање во овој контекст, значи истиот, со Левица, има сега некој најави дека може да се случи окрупнување, како што читав? Видете, ВМРО ДПМН да. Идеолошки... Само да се вмешам, уште 4 минути имаме, 2 да, минути за Димовски, 2 минути за Лако и Клековски со завршен збор и завршен. Од Левица, Тамо има зеничка цел. Основна цел на овие избори е да се сруши владата. Мислам дека таа соработка ќе биде природно е да очекуваме да биде постигната и тоа ќе значи дефинирање веќе и решавање на победникот во Скопје. Јас сакав многу кратко еден друг контекст. Скоро сите совети на општините во Скопје ќе бидат со мнозинство на ВМРО ДПМН, дури и Карпош. Советот на град Скопје ќе биде управуван и раководен од ВМРО ДПМН заради резултатот заедно со Алијансата. Заедно со Алијанса, со Левица, дури и без една од тие две ВМРО ДПМН ќе има можно сама да состави мнозинство во Советот на град Скопје. Пет од градоначалниците веќе се од тој сегмент. Прашањето е дали ние ќе направиме дисфункционалност доколку Скопје го избере Петра Шилегов. Тој ќе нема совет, ќе нема совети на општините зад него, ќе нема градоначалници зад него и ќе дојдеме во еден сериозен клич. Затоа мислам дека логичниот избор на граѓаните на Скопје овој пат е да дозволат тимот кој што е поставен да има воигранос помеѓу себе и соработка. Многу лошо ќе биде за Скопје ако советот е на една страна, градоначалникот на друга страна. Обштините на една страна, градоначалникот на друга страна. Не, добро, вие веднаш упатувате на тоа дека ќе има блокади. Не велам дека ќе има блокади, јас велам овој тим на помлади кандидати од ВМРО ДПМН излезе со сериозни ветувања пред граѓаните, би било добро тоа да е функционално, да има можност и во општина Ѓорче, и во општина Аеродром, да не ги набројувам, и во град Скопје, сето тоа да е функционално за после година, дена или две години. Ако нема блокади, ако има блокади, тоа да имате можност да функционира, да направите анализа колку од ветувањата на Муцунски се исполнети, колку од ветувањата на Арсовска се исполнети, колку од ветувањата. Треба да го правите, Дерала за крај уште некој. Добро, јас се надевам дека вашата ценета публика ќе разбере дека во текот на оваа дебата морав да се воздржувам многу од нели навлегување во овие политички во кои вие можете се разбира, бидејќи сум представник на организација која ги наблюдува изборите, да им посакувам на граѓанките и граѓаните да им победи опцијата која тие мислат дека е најдобра за нив за наредните 4 години без оглед на нели етнички, политички и било какви убедување или ориентација или припадности. И тука би сакал да апелирам до сите политичарки и политичари, навистина да барем во последните денови, а се разбира и после добивањето на мандатите, да се грижат за локалните проблеми, прашања, надежи, сништа, ако сакате, на граѓанките и граѓаните, а не за партиските интереси во оние тесни елити кои се создаваат, за жал, во нашата македонска политика. Океј, мора да прегласуваме, мораме да... Уште една крајна порака. Значи, ние мора да се научиме на спортски дух. Тој значи дека
дел од животот ти е пораз. Значи, политиката треба да знаеш кога да влезеш, ама и кога да излезеш. И дека никој тука не е за век и веков, треба да се научиме на порази, за 4 години има нови избори, нова шанса, животот продолжува понатаму. Така, така. Ви благодарам, се гледаме во друга прилика и благодарам што бевте дел од... И благодариме за поканата. ...Плюс на ТВ21. Фалиминдери. Почитувани, Ерол, да се одјавиме ние. Пријатна вечер.